Мартин Пановски, актуелен председател на Асоциацијата на архитекти, поднесе оставка од членството во работната група формирана за анализа на проектот Скопје 2014. Неговото заминување од работната група, како што вели, е поврзано со одлуката на владата, недоградениот споменик на мајка Тереза на плоштад од Македонија, како поевтина варијанта да се пренамени, наместо да се руши или дислоцира, како што стои во елаборатот на работната група, изготвен есента 2017. Пановски кусо ја коментираше одлуката. Многу е поскапо да лечите пациенти, отколку да не го лечите. Председателот на Асоциацијата на архитекти побара од владата итна заштита на современата архитектура и враќање на стариот изглед на зградите на телекомуникацијскиот центар, стоковната куќа и на владата, кои беа преоблечени во барок како дел од Скопје 2014. Споменикот на мајка Тереза е чудовишно прекршување на правото на град и на правото на пристапност, достапност и користење на земиштето за обшта употреба, зашто се работи за попречување на улицата Орце Николов, изјави председателот на работната група за проектот Скопје 2014 Мирослав Грчев за Телма по доставувањето на елаборатот до тогашниот министер за култура Алагьозовски. Сега владата го задолжи Министерството за култура да спроведе постапка за пренамена на споменикот на мајка Тереза, согласно предвидените можни намени во урбанистичката планска документација за предвидената парцела и да распише јавен конкурс за идејно решение за пренамена на објектот. Скулптуралната композиција «Мајка Тереза» требаше да биде донација од индискиот бизнесмен Субрата Рој, но откако тој беше уапсен поради проневера на данок, градењето започна во 2015-та, а власта на Груевски планираше за споменикот да потроши 5,6 милиони евра. Автори на споменикот се Валентина Стевановска и Кирил Мукаетов.